بتلقاك البدور ضيف الأماني والسرور فيك العطايا والأجور رمضان رمضان Welcome holy month رمضان أهلا رمضان. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وصحبه الشرفاء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Благодарност му припаѓа на Аллах субханаху ва таала, всемочниот Господар, владателот на судниот ден, оној кој не создаде во најубава и најсовршена форма, оној кој не почести со бројни благодати. Нему му припаѓа фала и на почеток и на крај. Салават и селам му донесуваме на последниот пејгамбер и миленик Мухаммед саллаллаху алейхи ва селем, на негова честна фамилија, верни асхаби и сите следбеници на овој дин кој во добро го следа до судниот ден и потоа. Аллахума амин. Драги браќа и ценети сестри, ние продолжуваме понатаму да зборуваме за постот, меѓутоа овој пат ќе зборуваме за една понаква димензија, а тоа е суштината на постот. Неговата мудрост, неговото значење. Бидејќи ние сме цврсто убедени дека нашиот Господар Аллах субханаху ва таала се што не задолжил или се што ни забранил, за тоа се крие мудрост. Без оглед дали ние ќе спознаеме таа мудрост или нема да ја спознаеме. И убедени сме дека тоа е за наше добро. Бидејќи Господарот Аллах субханаху ва таала тој ни посакува добро. И со сите ибадети Аллах азza ва џелле бара од нас да постигнеме среќа на дуња и спас на ахирет иншаллаху таала. Едно крупно прашање кое треба да се запрашаме сите ние. Дали ние постиме или гладуваме? Кога велам постиме, тоа значи правење на ибадет на Аллах субханаху ва таала. А кога велам гладуваме, тогаш значи само не јадеме, не пиеме, меѓутоа од друга страна повторно продолжуваме со гревови, со лажен говор, со харам поглед и така натаму. Тоа се вика само гладување, бидејќи нашиот пост нема да биде награден. Затоа, драги браќа, пратеникот салаллаху алейхи ва селем предупредува и вели: رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع ورب قائم ليس له من قيامه إلا السهر. Хадис го бележи Ибн Маџа и Несаи и други во Сунан Ал-Кубра. Колку има оние кои постат, а од нивниот пост немаат ништо друго освен глад и жет. И колку има оние што клањаат преку ноќ, а од нивното ноќно клањање немаат ништо друго освен замор и освен несоница и неспиење. Па затоа да се запрашаме себе си, дали ние постиме ибадет на Аллах азza ва џелле или гладуваме традиционално, рутински, не јадеме, не пиеме, меѓутоа не се поправаме, постот не остава некоја трага, позитивен ефект врз нашиот иман, врз нашето однесување, врз нашиот живот. Која е целта? Која е суштината на постот? Прва точка е постот. Покрај тоа што е забрана од дозволени работи, постот е исто така и забрана од забранети работи. За подобро да бидам сватен, драги браќа, дефиниција на пост значи воздржување од јадење, пиење, интимен однос од пред изгресонце до задисонце, од пред сабав до после акшам. Јадење, пиење, интимен однос, тие работи се дозволени. Меѓутоа со постот се забранети. Меѓутоа лажењето, крадењето,
нанесувањето зло, озборувањето, оговарањето, пренесувањето на туѓи зборови. Тоа е забрането и пред Рамазан, и во Рамазан, и после Рамазан. Меѓутоа, во Рамазан забраната е уште построга, поригорозна. И затоа вели пегамбер саллаллаху алейхи ва саллем: "Мен лем једа кауле зури вал амеле бих, фелейсе лилахи хаџатун фи ен једа таамеху ва шарабеху." Кој не го остава лажниот говор и постапување по него, па Аллах нема потреба од човекот да го остава едењето и пиењето. Аллах нема потреба од твоето гладување. Ако ти не ги оставиш харамите, ако ти не се поправиш, ако ти не внимаваш на твојата уста, на твоите очи, на твојот слух, на твоето срце. Значи, затоа, драги браќа, да се запрашаме себе си, дали ние постоиме или гладуваме. Дали ние сме свесни дека правиме ибадет на Аллах за оџеле и дека покрај воздржување од дозволени работи, уште повеќе треба да се чуваме од забранети работи кои ги напоменав погоре. Во време на Аллаховиот пратеник Мухамед салалаху алейхи ва селем дојде една група на луѓе кај пратеникот салалаху алейхи ва селем и му рече: "Ја Расулаллах, инне фина фулане." Аллахов пратеник има една жена кај нас, тукфир мин сијамиха ва салатиха ва закатиха, валакин тузи джиранаха билисаниха. Аллахов пратенику, имаме една жена која многу клања, многу пости, многу дели садака, меѓутоа со незиниот јазик ги вознемирува комшиите. Кога викаме многу клања, многу пости, многу дели садак, сакаме да укажеме на доброволен ибадет. Се знае дека намазите се 5, не можеш да кланеш ти 10 намази. 5 се задолжителни, а ти можеш да кланеш и доброволни намази. Духа намаз, ноќен намаз и така натаму. И пегамбер саллаллаху кога го слушна тој говор, им рече: "Хие мин ахли нар, хие мин ахли нар, хие мин ахли нар." 3 пати. Таа ќе биде жител на џехеннем, таа ќе биде жител на џехеннем, таа ќе биде жител на џехеннем. И покрај од една страна што има намаз по садака, меѓутоа од друга страна незиниот јазик не е воздржан од харам. Таа ги вознемирува комшиите, ги оговара, ги пренесува зборови и така натаму. Значи, замислете, драги браќа, сите тие ибадети не и користат и таа ќе биде жител на џехеннем. Па зарем нема да се вразумиме? Зарем нема да земе полка? Потоа дојде друга група на луѓе и рече: "Ја Расулаллах, Аллахов пратенику, има една жена која е нормална, просечна верничка, си ги клања редовно намазите. Нема нешто доброволен ибадет, меѓутоа го чува својот јазик, внимава на својот јазик, не ги вознемирува комшиите." И пратеникот салалаху алейхи ва селем рече: "Хие мин ахли џенне." 3 пати. Таа ќе биде жител на џеннет. Таа ќе биде жител на џеннет. Таа ќе биде жител на џеннет. И затоа, драги браќа, постот значи целосна мобилизација на нашето тело. Чување на уста, чување на јазик, чување на очи, на слух. И затоа Омер ибн Хаттаб радијаллаху анху ќе рече: "Лейсе сијаму мине таами ва шараби вахде, иннама сијаму мине al-ma'asi wal-kadhib wal-kazf." Постот не е само воздржување од јадење и пиење, туку постот е воздржување и од лага, и од псуење, и од гревови, и од клеветење и така натаму. Друга суштина и мудрост на постот е, драги браќа, да оствариме целосен ибадет на Аллах. Тахкикул убудија лиллахи таала. Бидејќи ние преку постот се откажуваме од јадење, пиење, страсти заради Аллах азza wa jalla. Тогаш ние на некој начин се приближуваме до мелеците кои не јадат, кои не пијат, кои немаат интимен однос, кои се постојано во служба на Аллах азza wa jalla. Ла јасуна Аллаха ма амарахум ва јаф'алуна ма ю'марун. И мелеките постојано се послушни и не ја кршат Аллаховата наредба. И човек која пости,
Дури во некои преданија стои дека дури испиењето на постачот се смета за добро дело. Бидејќи здивот од устата на постачот е поврден кај Аллах од недобриот мирис на оваа дуња. И затоа со постот ние ја сваќаме нашата слабост, нашата немоќ, а од друга страна ја сваќаме величината, силата, моќта на Господарот Аллах субханаху ва таала. Трета порака или суштина на постот е да ја почувствуваме болката, гладта, сиромаштијата на сиромашните, на немошните, на бедните. Бидејќи човекот додека не почувствува на своја кожа, тој не знае да цени, не знае да вреднува. А кога човек ќе почувствува глад, ќе почувствува жед, ќе почувствува студ на своја кожа, тогаш знае да се солидаризира, знае да се хармонизира, знае да се сочувствува со оние кои се сиромашни. Па ќе почувствуваш глад, па тогаш како е на оние кои се гладни со денови, оние кои се жедни, оние кои немаат доволно облека, оние кои немаат покрив над глава. И затоа ес-сауму медрезе, постот е школа која не учи да бидеме сочувствителни, да бидеме емоционално повеќе поврзани со сиромашните, повеќе грижливи во решавање на нивните маки, на нивните проблеми, да делиме од нашиот имот кон тие луѓе или таа категорија на луѓе во нашето општество. Пегамбер салаллаху алейхи ва селем кане небију аџваден нас. Пратеникот салаллаху алейхи ва селем бил најдарежлив човек. Ва аџваду ма јекуну фи Рамадан хине елкаху Џибрил, а посебно бил дарежлив во месецот Рамазан. Пратеникот салаллаху алейхи ва селем бил посебно дарежлив во месецот Рамазан, кога се сретнувал секоја вечер со Џибрил алейхи селам. Па затоа, драги браќа, постот не учи на една таа лекција да ги отвориме нашите срца и нашите џебови и да поделиме, се солидаризираме со немочните. Друга порака, суштина, мудрост на постот е половина трпеливост. Во хадис сахих рекол пратеникот салаллаху алейхи ва селем: "Ес-сауму нисфу сабр." Постот е половина сабор. Постот е половина сабор. Колку ние имаме потреба од сабор, драги браќа. Саборот е една од врати на дженнет. Саборот е оној кој прави да не сака нашиот Господар, да имаме поддршка од Аллах. Бидејќи да го остави жадењето, пиењето, интимниот однос, забраните од пред изгреј сонце до после акшам, до зајди сонце, тоа се 10 или горе или доле часови, заради Аллах субханаху ва таала. Тоа е навистина ибадет на Аллах. Тоа е навистина вистинска стрпливост заради Аллах азза ва џалла. А сабурлиите ќе бидат посебно наградени кај Аллах азза ва џалла. Саламун алейкум бима сабртум фе ниъма уқбад дар. И мелеките ќе ги повикаат сабурлиите на судниот ден: мир и спас со вас, бима сабертум, поради што бевте издржливи, поради тоа што бевте сабурли, фе ниъма уқбад дар, и прекрасна таа куќа џеннетска. Друга лекција која не поучува постот е, драги браќа, да имаме само дисциплина, да имаме контрола врз нашиот организам. Бидејќи, рекол пратеникот со селем: инне шејтане јеџри мин ибни Адеме меџрад дем. Шејтанот кружи во човекот. Шејтанот кружи во човечкото тело како што кружи крвта. Фадајику меđари, стеснете му ги вените, стеснете му ги патиштата на шејтанот. А постот е токму таа вештина која не му дозволува на шејтанот да управува и менаџира со нас. Затоа пратеникот селем им порачува на младината: ја маашар еш-шабаб, мен истатаа минкум ал-албаа фалјетезавваџ, фе иннеху агадду лилбасар ва ахсану лилфарџ.
ومن لم يستطيع فعليه بصوم فإنه له وجاء. О група на младино, кој има од ваш можност да се жени, нека се жени. Тоа е подобро да го сочува погледот, да го сочува својот полов орган. Постот ја намалува страста. Фемен лем естети, а кој не може да се жени, кој нема можност да влезе во брак, нека пости. Постот е превентива. Постот е заштита. Значи, оние кои не се во состојба да влезат во брак, тогаш почесто нека постат да ја контролираат својата страст, да не паднат во харам. И затоа, драги браќа, верникот има контрола врз своето јадење, врз своето пиење, врз својот живот. Ќе споменем еден пример и тука ќе го заокружиме ова наше предавање. Бележи имам Таберани со добар ланец на пренесувачи дека една група на луѓе од Јемен дошла кај пратеникот салалаху алейхи ва селем. И пегамбер со селем ги угостил. Ги повика во ислам, тие не прифатија ислам. Па тие гости ги расподели меѓу асхабите. Еден од нив беше Џахџа ел Гифари. Во друго предание Ебу Газван. Пегамбер го зеде овој човек Ебу Газван или Џахџа ел Гифари и го однесе во куќата на Уму Еймен. Па од правото на мусафирот е да му се даде јадење пиење. И пратеникот салалаху алейхи ва селем и рече на Уму Еймен да измолзе овце и да му даде млеко. Уму Еймен измолзе овце, му даде, тој рече, уште сум гладен. Па измозла втора овца, пак е гладен. Па трета овца, пак е гладен. Додека измолзи Уму Еймен 7 овци. И тога што се засети. Утре дента, пратеникот салалаху алейхи ва селем го повика во ислам. И тој прими ислам. Кога прими ислам, го зеде во куќата на Уму Еймен и рече Уму Еймен, измолзи овца да го нахраниме нашиот мусафир. И тој го зеде тој сад со млеко, го испи. Уму Еймен се припрема за втор сад. Тој рече, кефа, доволно е. Се заситив. Се нахранив. Пратеникот со селем му рече, о, Џахџа, синоќа, ти беа потребни 7 садови со млеко од 7 овци. А вечерва само со еден сад, само со млеко од една овца, се засити. Рече, алхамдулилlah, Божи пегамбаре. И тогаш рече пратеникот со селем, иннал муъмина јаъкулу фи миъан вахида, ва иннал кафира јаъкулу фи 7 амаҳ. Верникот јаде со едно црево, а неверникот јаде со 7 црева. Во коментарот на ова, како Ибн Абдулбер и други кажуваат дека не смее да се земе буквално или текстуално, туку според значењето. Сака да каже дека верникот кој е муслиман, кој кога ќе седне на софра, тој ќе рече бисмилла, тој ќе јаде умерено и за него еден сад со млеко е доволно. Додека неверникот, тој гледа да се наполни до гуша, тој не внимава на својата храна. Со него плюс учествува и шејтанот во јадење. И затоа, драги браќа, исламот е умерена вера, која не учи на дисциплина, не учи на самоконтрола, не учи како да живееме среќно, како да му робуваме на нашиот Господар Аллах субханаху ва таала. Го молиме Аллах азza ва џеле да ги прими нашите пости, да ни ги олесни деновите кои доаѓаат на пост и да правиме што повеќе добри дела, да се доближиме до џеннет, да се ослободиме од џехеннем. И наша последна дова е елхамдулилахи раббил алемин. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.